Инфективно полно како никогаш, грипосани пациенти ги зафатија речиси сите кревети во ова одделение. На инфективното одделение е зголемен бројот на пациентите и нивниот број изнесува, значи, 44 пациенти моментално, и тоа со пациенти со симптоми на грип. Возраста на пациентите е над 14 години, а по изјавата на лекарите инфектолози, поголем број од пациентите се со компликации на горен и долен респираторен тракт. Вкупно само во февруари на ниво на регион се регистрирани 442 пациенти со регистрирана инфлуенца. Од нив најмногу 108 има во Кочани, 103 во Штип, 59 во Делчево, 29 во Виница и еден во Берово. Голем број на пациенти кои гравитираат во инфективното одделение во Штип се од Радовиш, каде месецов имало регистрирано 142 заболени. Иако бројката на заболени и хоспитализирани не е мала, од ресорното министерство се на став дека состојбата сепак е под контрола. За сега ситуацијата со грипот е под контрола. Иако има зголемување на случаите во изминативе денови, односно недели, процентот на пациенти, односно вкупната бројка на пациенти за негде дваесетина и четири-пет проценти помало од истиот период минатата година. Грипот е заразна болест која се пренесува преку воздух и брзо се шири, па оттука клучна за намалување на заразата е превенцијата. Првенствено е луфтирање на просториите, без разлика дали е надвор топло или ладно, значи треба да се излуфтираат убаво просториите, миењето на раци, бидејќи ние се поздравуваме, одиме во болници, одиме во други организации кај што има промет на луѓе, и раците треба соодветно и правилно да се мијат. На ниво на држава, од почетокот на февруари, бројот на регистрирани пациенти со грип е 5100, од нив 8,5 проценти се во општините од источниот регион.